Трансплантација на бубрези, кардиохируршки операции и операции на аномалии кај новороденчиња. 1870 пациенти лани биле третирани на Клиниката за детска хирургија во Скопје. Бројот на операции на Клиниката за детска хирургија од година на година е сѐ поголем. Минатата година бројот на операции е 1870, од кои што 52 се кардиохирургија. На клиниката функционира оддел за интензивна нега. Сега пред десетина дена е направена трансплантација на бубрег, детето е веќе дома во добра состојба. Планираниот број на трансплантации за оваа година е три, со условен буџет, кои што се надевам дека не само што ќе ги направиме, него и ќе биде бројката поголема од три. Оваа година клиниката ќе располага со поголем буџет во споредба со лани. Фондот за здравствено осигурување за 2017 година определи буџет од околу 133 милиони денари, наменет за Клиниката за детска хирургија, што е буџет поголем за околу 9 милиони денари во споредба со буџетот за 2016 година, но би сакал да посочам еден многу важен факт, дека овој буџет е дуплиран или зголемен за 100%, ако се земе за споредба 2012 година, кога буџетот на оваа институција изнесувал 65 милиони денари. Лекарите очекуваат со зголемувањето на буџетот да се зголеми и бројот на операции на клиниката.